Наместо административците да земаат минимална плата од 14.500 денари, намалувањето да биде само 10% за месец март. Ова е предлогот на председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски, кој смета дека е правичен и нема да удри по стандардот на вработените во администрацијата. Мицкоски побара од Заев да го повлече предлогот за минимална плата за сите, бидејќи со таа мерка според него ќе се продлабочи економската криза. Мерката за драстично кратење на платите представува сериозен, повторувам, сериозен удар за стандардот на вработените. И ова кратење требаше првенствено да започне министрите, заменниците министри, директорите, градоначелниците, именуваните функционери, а не во ист кош да се стават кога треба да има кратење на платите функционерите и работниците. Мицкоски предлага државата да покрие до 50% од бруто трошоците за вработените, а не само нето платите како што предлага СДСМ. Смета дека позитивни резултати ќе даде и целосно замрзнување на каматите на граѓаните и бизнисот кон банките. Предложи и укинување на царински давачки и даноци за набавка на здравствени маски, средства за дезинфекција и уреди потребни за справување со коронавирусот. И дозволете да соопштам план како владата може да стигне до 1 милиарда евра свежи пари за да граѓаните и бизнисот не ја почувствуваат кризата. Покрај тие 600 милиони евра, кои ќе се обезбедат преку позајмица од Светската банка, Меѓународниот монетарен фонд и странските заемодаватели банки, дополнително може да се обезбедат околу 400 милиони евра преку државни хартии од вредност, кои ќе ги издаде Министерството за финансии. За предлогот на Министерката за правда Дескоска да се укине финансирањето на политичките партии за годинава, Мицкоски уверува дека ВМРО ДПМН ќе даде подршка, но само доколку најпрво владините функционери се откажат од своите плати и работат пробоно до крајот на нивниот мандат.